Стево Пендаровски, 180.500 гласачи или 19,92% од купниот број. Гордана Силјановска Давкова, 363.086 гласови или 40,08% од гласовите. Стефчо Јакимовски, 8.121 или 0,9% од гласовите. Бујар Османи, 121.000 или 0,88, 13,37% од гласовите. Билјана Ванковска Цветковска, 41.331 глас или 4,56% од вкупниот број на гласови. Арбен Таравари, 83.393 или 9,2%. И Максим Димитриевски, 83.856 или 9,26%. Во текот на вчерашниот ден имаше прекин на гласањето на избирачките места 10.75, 11.00 и 10.90 сите во Куманово. Прекинот траеше повеќе од 3 часа и согласно член 151, алинеја 3, Државната изборна комисија треба да донесе решение за поништување на гласањето во овие 3 избирачки места. Со оглед на тоа дека вкупниот број на запишани гласачи во овие избирачки места, односно 872, два гласачи, нема влијание врз вкупните резултати, гласањето во овие 3 бирачки места нема да се повтори.